Скопјанец деновиве добил известување од Управата за јавни приходи дека треба да плати данок за заработени пари кои ги добил на својата сметка од странство пред 5 години. Веста и не би била толку чудна ако не е тврдењето на скопјанецот дека данокот за тие пари веќе го платил во земјата од која дошол приливот. Тој вели дека и покрај тоа морал повторно да поднесува документација и пријава. Скопјанецот, кој не сакаше да го открие својот идентитет, смета дека ваквата постапка создава дополнителен притисок и неизвестност кај граѓаните. Ми стигнаа писмо од УЈП, кога го отворив се изненадив дека се работи за прилив од странство 2020 година. Во мојот случај се работи за хонорар за кој данокот е веќе платен во странство, но сепак направив пријава. Ми изненади, сепак што мојот пријател ми кажа дека му стигнало известување за данок кој веќе го платил во УЈП, што укажуваат дека веројатно праќаат на сите без да погледнат дали веќе е платен данокот што не е во ред и ќе се создаде дупла работа и за граѓаните и за вработените во УЈП. Скопјанецот е еден од над 9000 македонски граѓани кои деновиве добија писма од Управата за јавни приходи дека имаат обврска да платат данок за приливи на пари заработени во странство од 2020 година па наваму. Постапката предизвика бурни реакции, особено поради тоа што се работи за приливи од пред 5 години. Дел од граѓаните велат дека тешко доаѓаат до стара документација или веќе ги фрлиле доказите за платен данок. Има и нејасноти околу тоа кои приливи подлежат на оданочување, а кои не. Од УЈП велат дека решенијата се испраќаат за да не застари обврската и негираат дека тие се носат автоматски. Велат дека известувањата не значат веднаш утврден долг, туку повик за појаснување и доставување документација. Постапките што се во тек не представуваат нова мерка, ниту селективен пристап, туку редовна законска постапка која се спроведува во рамки на законски предвидениот рок за состарување на утврдувањето на даночните обврски од 5 години, за кој Управата за јавни приходи транспарентно уште на почетокот информираше со соопштение до јавноста на интернет страницата на УЈП, а изработи и видео упатства со цел граѓаните на лесен и едноставен начин да ги поднесат и платат пресметките за остварен доход од странство. Во контекст на наведеното, нагласуваме дека секој случај се разгледува поединечно, а решенијата не се носат автоматски, туку врз основа на податоци, законските критериуми, како и дополнителните докази кои се доставуваат од обврзниците. Од управата појаснуваат дека не подлежат на оданочување семејните дознаки, алиментацијата и парите испратени од блиски роднини, доколку се соодветно евидентирани и документирани. Данок се утврдува само кога приливите од странство представуваат доход од работа, хонорар, услуги или друга дејност. Од УЈП апелираат граѓаните навремено да ги исполнуваат обврските и да доставуваат целосна документација со цел да се избегнат дополнителни пресметки и санкции.